повторно на дневен ред имаме менување на закони за домашна употреба, согласно Преспански договор, конкретно Законот за евиденциите во областа на трудот, со кој што Фондот за здравствено осигурување на Македонија го менува името во Фонд за здравствено осигурување на Северна Македонија. Еве што за тоа вика Преспански договор, значи во член 1 став 10 под Б, менувањето на документите и материјалите кои се за домашна употреба ќе се менуваат при отварање на секое поглавје на релевантно поле во преговорите со ЕУ. Ние преговори немаме почнато со ЕУ и затоа не знам зошто менуваме документи и закони за внатрешна употреба согласно Преспански договор. Еве што за тоа вика и Уставот. Значи, член 118 од Уставот вика дека меѓународни договори ратификувани согласно Уставот се дел од внатрешен поредок и не може да се менуваат со закон. Преспански има куп правни основи за негова ништовност. Власта упорно го спроведува до таа мера што со закон се превземаат поголеми обврски од Преспански договор. Член 118 од Уставот вика дека не може со закон да се менува ратификуван договор и затоа нема што со закон ова собрание да излегува од рамките на Преспанскиот договор и затоа сметам дека менувањето на името на Фондот за здравствено осигурување од Фонд на здравствено осигурување на Македонија во Фонд на здравствено осигурување на Северна Македонија не е согласно Уставот. Благодарам.